Општина Делчево стави крај на недоразбирањата и скапите судски спорови кои досега се водеа поради несоодветна исплата по повеќе основи на вработените, противпожарната служба и вработени во општината. Сакам, нели, да ја информирам јавноста и вас како медиум дека денеска јас како градоначалник го потпишав колективниот договор со синдикатот кој што ги претставува вработените во општината и нашите херои, нашите пожарникари. Денеска со потпишувањето на колективниот договор конечно решаваме еден децениски проблем кој што се провлекува низ лавиринтите овде во општината и во јавноста за неспроведувањето на истиот. Во минатото, за жал, се водени судски постапки, кои што за среќа од денеска на понатаму ќе бидат веќе минато. Ова значи дека и пожарникарите и вработените добиваат повисоки плати. И пожарникарите и вработените во општината конечно се добиваат покачување на нивните плати и, нели, нормално поголема мотивација за извршување на нивните работни задачи. Поради незадоволство и реално законски барања на вработени, општина Делчево со години водеше судски спорови кои ги губеше, поради што плаќаше енормни суми за адвокатски услуги, извршители и други основи.